Разговараме со Кирил Лазаров, капитенот на Унионската репрезентација. Колку си задоволен од оваа фаза на подготовките и од формата на репрезентацијата на два месеци пред шампионатот во Данска? Па, мислам, се уште е рано да се зборува и за Данска, и за формата на репрезентативците. Најважно од све е што се собравме и што ќе имаме можност, како може да се каже, подолго време да видиме заедно, 7 до 8 дена, и мислам дека максимално ги искористуваме овие 7-8 дена. Имаме еден спаринг партнер добар за да се провериме, како што е Црна Гора, која што е во една репрезентација во подем и што во последните 2-3 години направи големи изненадувања. Една репрезентација која што е слична на нашата школа, борбена репрезентација. Еве, веќе последен ден или пред може би најважниот дел од овие подготовки и надпреварот, официјалниот надпревар што следува. Треба се биде задоволен, се чувствуваме добро. Најважно све е што полека и организацијски заличуваме како една репрезентација, иако не треба да бидеме задоволни, треба се уште да се подобрува. Најважно е како репрезентативци да се почувствуваме. Прави репрезентативци, сепак сме, представуваме држава, и секој кој што ќе дојде, тоа таа организација треба да му даде додаден мотив на репрезентативецот да се почувствува важен. Сепак представуваме држава и во тој дел, значи како и во квалитетот со ракометот, и во тој дел, ако може да кажам, напредуваме, што е важно во овој момент, важно во наредните 2-3 години, и секако е најбитно и важно и за младите генерации. Собрани сме тука се младите кадети, младинците се во погон, и треба се мисли на еднината, затоа што македонскиот народ го сака спортот, спортска нација сме. Да, сме мала нација од 2 милиони народ, меѓутоа ако нешто народот сака, ако нешто почитува, треба и ние тоа да го испочитуваме, и луѓето кои љубат не само ракометната федерација, воопшто спортот, така да можам да кажам дека сум и сме задоволни, и треба да продолжиме со работа и да веруваме во успех на она што не очекуваме. Во изминатиот период често говореше за младите, за тој проблем на нели наследници недостиг. Сега имаш можност, еве, малце се собираат и помладите да тренираат со вас. Има ли напредок во изминатиот период во тој план? Јас лично ги немам видено како играат. Меѓутоа, од она што слушам и што гледам, што читам, организацијски, како што реков, е многу подобро, што е можеби најбитниот момент, најбитниот дел во овој момент. Нели? Значи, многу е посериозно, му се дава важност. Еве, имавме малце среќа во ждрепка и добивме, ете така да кажам, во наводници полесни групи, каде што тиеме можност да се надпреваруваме и да бидеме учесници во тие младински категории, во сениорската веќе. Еве, имаме некој си континуитет и треба да го негуваме, нели? За тоа зборевме уште пред Србија, го држиме тој континуитет. Трето заред големо надпреварување, ако зеем и светското првенство во Хрватска, четврто, и тоа е најважно. Значи, најважно е секоја година тие млади да седнат пред телевизор, ако не се во можност да дојдат таму на местото на настанот, и да гледаат и да навиваат за своите идоли, гледајки не, секако покрај тренингот, кој што е многу важен, ќе научат и нешто од таа телевизија, значи ќе имат, кој ќе бидат во тој тренажен процес, кој ќе тренираат, ќе мислат, ќе имитираат некој, како ние кога бевме помали и кои имавме своји идоли, нели, и ги гледавме и замислувавме еден ден дека сакам да имам пример, карикирам, скок како Пепи Манаско, шут како, ајде сега да не ги набројувам поред овие што беа подобри играчи на времето, така да све се одвива во најдобар ред, задоволни сме и треба да продолжиме само така.